Почитувани, кристално јасно е дека СЈО, која делува како општинска организација на СДС, води политичка хајка против ВМРО-ДПМНЕ. Еклатантен пример на непочитување на законот претставува информациите дека и покрај завршувањето на рокот, СЈО продолжува со хајката на истражни дејствија и притисоци. Член 22 од Законот за јавно обвинителство за гонење на кривични дела поврзани кои произлегуваат од содржината на незаконското стеење на комуникации гласи: Јавниот обвинител, кој раководи со јавното обвинителство, може да покрене обвинение или да покрене или да нареди запирање на истражната постапка во период не подолг од 18 месеци од денот на превземањето на предметите и материјалите во негова надлежност. Согласно овој член, а тргнувајќи од фактот дека рокот од 18 месеци во кој Катица Јанева можеше да покрене обвиненија истече на 30 јуни 2017 година, Катица Јанева после 30 јуни нема овластување за истражување и гонење на кривични дела за кои беше надлежна согласно донесениот закон. Катица Јанева не е овластена и нема надлежност да превзема понатамошни дејствија во предистражни и истражни постапки за превземените предмети и материјалите за кои заклучно со 30 јуни не покрена обвинение. Ниту има овластување и надлежност за отварање и водење на нови кривични постапки. Доколку Катица Јанева после 30 јуни превзема понатамошни дејствија во предистражна и истражна постапка за превземените предмети и материјалите за кои заклучно со 30 јуни не покрена обвинение или отвара и води нови кривични постапки, сите превземени дејствија имаат третман на незаконски дејствија. Катица Јанева ќе го прекрши законот. Законите во оваа држава важат подеднакво за сите и никој не е над законот, како што знае да каже и Катица Јанева. Укажуваме дека истата не е над законите во оваа држава. Воедно, СЈО е должно сите нелегално прислушкувани материјали веднаш и без исклучок во законска процедура да ги уништи и за уништувањето на материјалите да состави записник. Неуништувањето и нивно чување, поседувањето, користењето претставува груба и сериозна злоупотреба на службената должност и е казниво согласно закон. Благодарам.